Da li se planira eventualno vobedovanje na nekakve restriktivne mjerke po kraj na jesen, početok na zima, lokalno zboruvam? Имаме таков план и тие мерки се таргетирани и локални. Во општината, населеното место, можеби некој економски субјект, компанија и така натаму, доколку се оцени дека има потреба да се интервенира во смисла на рестрикција, можеби намалување на работа на времето на угостителските објекти, затворање на некои фабрики погони, ние имаме спремен план. Сметам дека за сега, меѓутоа секогаш е и тоа отворена можност, но за сега мислам дека овие мерки таргетирани ќе бидат сосем доволни.